успеавме секако да го привлечеме вниманието на бордот на ФЕК да токму Струмица биде домакин. За нас представува огромно задоволство и од таа причина секако 20 години наше членство во Европската федерација на карневалски градови, годината кога помеѓу двата карневала Струмица е прогласена за еден од најдобрите 20 светски карневали, представува задоволството уште поголемо. Јас само се надевам дека сите овие големи членови на бордот, презентери на огромни земји, на градови карневали, ќе заминат од Струмица со одличен впечаток, дека нашето домакинство, широко градост и секако позитивна енергија ќе ги пренесеме за секако да ни доаѓаат заедно со своите групи на карневалските манифестации. Имаме извонредни карневалски групи кои што се препознатливи на секаде каде што ќе отидат. Значи, ќе се навратам малце и на темата. Горд сум дека овој Диес Наталис е најголем во историјата на ФЕК, најмногу поседен. Тоа представува вистинско изненадување за сите, но за нас представува потврда дека поставувањето меѓу вревните карневали не е случајно. Присуството на овие луѓе овде е доказ дека тоа е вистина. So I am very, very pleased that the Diес Наталис, that is a Latin word for birthday, that the Diez Natalis of the FEC in Strumica is a big success. And why is it a big success? Because of the efforts of the mayor and of Sasha Sisimov. They work very hard and very professional to bring Strumica on the European map, especially on the map of carnival cities.